Во СВР Штип било пријавено дека во казнено-поправната установа затвор Штип била пронајдена прашкаста материја, марихуана и таблети. Во врска со настанот полициски службеници од Одсек за незадоволна трговија на друга и оружје при СВР Штип извршиле службен разговор со 36-годишниот ГП од Куманово и 41-годишниот ВБ од Свети Николе, кои издржувале затворски казни во установата.